Добар ден. Јас сум професор доктор Владимир Рендевски, член на неврохируршкиот тим од Клиничката болница Жан Митрев. Денес на оперативниот програм имаме 29-годишна пациентка, странски државјанин, која што ни ја даде нејзината доверба да биде наш пациент. Пациентката во изминатите три месеци има болки во крстот и вдолж десната нога и по направените радиодијагностички исследувања се детектираше тумор во спиналниот канал во предел на сакралната коска. Денес планираме со помош на микроневрохируршка техника најпрво да направиме препарирање, изолација на туморската формација и прецизно да биде изолирана од здравите нервни корени, истата да биде во максимално можни граници екстирпирана и извадена и очекуваме и во тек на операцијата и постоперативно да биде сочувана моториката на пациентката и посакуваме нејзино што поскоро опоравување.